Building upon our strategic dialogue in June, Надоврзувајќи се на нашиот стратешки дијалог од јуни, ова дополнително финансирање отвора ново поглавје во нашите билатерални односи, прецизирајќи ги идните области на соработка. Стратешкиот дијалог, прв меѓу САД и Северна Македонија, го означи првиот чекор во обновениот и зајакнат однос меѓу два посветени партнера, кои сега работат рамо до рамо во продлабочувањето на соработката. Работиме заеднички за да ги идентификуваме областите на зајакнување на соработката. САД целосно го поддржуваат членството на Северна Македонија во Европската Унија и нејзината интеграција во евроатлантските институции. Овој грант ќе помогне во зајакнувањето на обидите на земјата во обликување на иднината на целиот Западен Балкан и Европа. Од независноста во 1991 година, САД ја поддржуваат вашата цел да станете добро управувана демократска земја која се темели на владеење на право и на еднакви можности за сите граѓани. Знаеме дека иднината носи предизвици. Прашањата како недостаток на одговорност, транспарентност, непотизам и институционална дисфункција имаат потенцијал да ја одвлечат Северна Македонија од патот на напредок. Знаеме дека еден од најголемите предизвици е корупцијата која го поткопува доброто владеење и ја саботира економската конкурентност. Владините лидери мора да одговорат на овие предизвици, да продолжат со системските реформи кои ќе ги исполнат очекувањата на јавноста и ќе ги задоволат стандардите за членство во Европската Унија. Ние ве охрабруваме да продолжите со овие реформи дури и кога тие предизвикуваат одредени политички поделби, зашто силна, демократска и инклузивна Северна Македонија е символ на безбедност и просперитет во регионот. And youth opportunities for the future.